Местото на кое што се моите два пчеларници е многу специфично, биодиверзитетот е огромен. Пашата спаѓа во ливадски, меѓутоа има огромен број на растенија кои што ги нема на други места, значи чаеви, природни лекови, багрем, драка, и тоа го прави поспецифичен од другите. И секако тоа што е во органска средина, далеку од луѓе, далеку од населени места, од фабрики, со десетици километри. Медот варира и е различен во зависност од пашата. Затоа има неколку видови на мед, нели, ливадски, багремов, шумски, планински, боров и слично. Пашата е таа која што го диктира вкусот, бојата, густината на медот. Европската комисија откри дека 46% од увезениот мед е фалсификуван, најчесто со додавање сируп од шеќерна трска или ориз. Тој нема ни вкус, ни мирис, ни лековити својства. За жал, автентичноста на медот може да се провери само лабораториски. Тоа е еден голем проблем во пчеларството денеска, лажниот мед, кој што е многу тешко да се осети на вкус, на текстура, на боја и на мирис. Го прават толку совршено, што многу тешко се прави разлика од вистинскиот.